Ротари клубот Кочани Виница на 23 февруари организира донаторска театарска комедија со наслов Пасивно пушење, изведена од Националниот театар Штип во режија на Ненад Витанов и со феноменалните Владимир Тулиев, Миле Вратоевски, Пеца Ристевски, Кристина Атанасова Арсова и Марија Минчевска. Театарската представа ќе се одржи во Сината сала на Домот на културата Тошо Арсов во Виница. Театарската представа се организира по повод 117 годишнината на Ротари Интернационал, а собраните средства ќе биде донирани за театар. Карти може да се набават во кафебар Александар Парк во Виница, кафебар Пролет во Кочани и на влезот на Сината сала, а влезницата изнесува 150 денари.